Екипата на Бекстејдж денес ве поздравува од едно од нашите најомилени катчиња во градот и највкусни со најубава гастрономска понуда, а морам да признам со почетокот на пролета некако сосема адекватно толку убаво шаренило денес на трпезата во Star Ocean, кинескиот ресторан кој што на сите ви е омилен и тука со мене исто омилената и не претерувам, Силвија Лиу. Како се чувствуваш со почетокот на пролета? Да понудиме и нови рецепти и да видиме што имате како новитет во кинескиот ресторан Star Ocean. Здраво, Тања, ви благодарам на убавите зборови. Секогаш убаво во Бекстејдж, секогаш со нови работи, нешто што за кои нашите посетители не слушнале, ексклузивно, само кај вас. И се надевам дека ова убаво време, каде што сите се расположени на сонце да шетаат, сакаме да ги изненадиме и да пробаат нешто здраво, интересно, а сепак вкусно. Затоа денес ќе представиме некои... Каде да почнеме сега? Од каде да почнеме, да. Меѓутоа ќе ставиме клуч на две нови работи, и тоа на печурките, познати како чајни кинески печурки, кои што имаат многу интересен изглед, долго стебло, а мала капа, личат на дрво, меѓутоа имаат преубав вкус. Вакви се на ваква форма суви ги увезуваме, меѓутоа кога ќе се стават во вода, значи за да се спремат, мора да се стават да се потопат во вода, да се хидрираат и еве какви стануваат. Ова е чајната печурка, да. Јас навистина ми е сега омилен специјалитет во овој период, особено дека се постите и постам. Ги јадам пикантни, кои не сака пикантни не мора. И денес акцент ќе ставиме на кинеската печурка, зашто таа има толку големо значење во традиционалната кинеска медицина и во кинеската култура, односно датира уште од времето на кралевите, и ова се печурки кои на наше поднебе ги нема. Ова е ушите на дрвото, црната кинеска печурка муар, а ова е белата кинеска печурка јен-јер. И сакам да им покажам на гледачите какви се овие печурки пред да ги ставиме во вода. Ова е белата кинеска печурка. Многу интересна, личи. Да споменам дека на почеток и јас и снимателот и сите тука присутни мислевме дека ова се некако вид нудли од далеку, но кога приближи, личи малку и на медуза. На медуза, да. Меѓутоа вака се како крцкави, суви и еве како омекнуваат кога ќе се стават во вода, а ова е црната кинеска печурка, гледате колку е ситна и кога ќе се стави во вода се отвара и личи на ушна школка. Ова, да. Многу се здрави, ги прочистуваат цревата од сите отрови. Чајната кинеска печурка датира пред 5000 години. Многу е здрава за лекување на сериозни болести на бубрезите и го намалува лошиот холестерол, и затоа го препорачуваме на сите оние кои што мора со апчиња да третираат ваков тип на болести, да не го прават тоа на тој начин, бидејќи знаеме дека на желудникот штетно влијае, и сепак да пробаат и преку исхраната, бидејќи тоа е филозофијата на кинеската култура, дека се што правиме за нашето тело надворешно во поглед на негување, треба да биде и внатрешно. Исто така акцент сакам да ставам на гоџи бери. Знаеме дека на нашиот пазар веќе ги има, меѓутоа нашите гледачи сакам да знаат дека има различен квалитет на гоџи бери. Најпознатата област во Кина од каде што потекнуваат е Нинџа. Тоа се, ние ги увезуваме директно од таа област. Ова се црвени гоџи бери, кои што веќе ги има на нашиот пазар, меѓутоа еве ексклузивно за Бекстејдж прв пат да видат и црни гоџи бери. Црните гоџи бери се уште подобар квалитет од црвените и заедно се ставаат во чај, во супа или во главни јадења во салата. Ние денес имаме салата со ракулци од грашак и со гоџи бери. Дупло подобри бенефити има црното гоџи бери од црвеното, меѓутоа не сме знаеле дека воопшто постојат на пазарот, а ова што сега ќе го видат нашите гледачи е глок, кој што ние го користиме во чај, во супа, во сува форма, и кога ќе се потопи во топла вода, тој омекнува и може да се јаде, а кој не го сака, кој не ја сака неговата структура, може и само да се испие супата или чајот и на крај пак ги придобива истите бенефити. Знаеме дека глогот е многу здрав за лекување на сериозни болести на срцето,
А мојот омилен специјалитет со чајните печурки е оваа прекрасна декорација што денес нашиот готвач ја направи специјално за бекстејдж. Гледате каква убава раскошна корпа со чајните печурки со малце чили и пиперчиња, бидејќи северниот дел од Кина многу обожаваат пикантна храна. Нешто поховано, прженко или како? Суви печурки, значи чајните печурки крцкави се прават во вок тава, се пропржуваат без сос, без зеленчуци, за да почувствуваат самите посетители каков е нивниот вкус. И знаеме дека нашето поднебје многу обожава крцкава храна, затоа и ова е специјално за сите обожаватели на крцкавото. И уште едно нешто на кое што сакам да ставам акцент се ракулците. Ова е наш нов производ, специјално за сите кои што сакаат да го зајакнат имуниот систем и да Јаде ли ова? Да, ова е нешто што сами го правиме. Ракулци од грашак. Грашакот го увезуваме од Кина, се става во посебни темни услови во вода, ртат и се добиваат вакви ракулци. Многу се здрави за крвната слика. Во Кина имаат историја 5000 години и повеќе. Ги прочистуваат сревата, го заекнуваат имуниот систем и се на природен начин да се бориме против вирусите и не мора да ги јадеме само како специјалитет со ракулци, туку може во салата. Еве на пример ние како имаме спремено денес специјалитет со кинеска салата со ракулците од грашак, бидејќи тие имаат крцкава структура и сами по себе немаат мирис. Меѓутоа, еве оваа салата со ракулци од грашак, со нудлси од кинески грашак, кинеска зелка и морковче и гоџи бери. Декорација. Ова е вистинска бомба од витамини за овој период кога сакаме да почувствуваме енергија малце повеќе, да се го осетиме убавото време, пролета, да имаме сила да шетаме, да бидеме расположени. Кинезите веруваат дека сите овие работи, освен што влијаат на нашето здравје, влијаат и на добро расположение. Токму затоа топло ги препорачувам сите специјалитети од нашето мени во овој период за сите обожаватели на вегетаријанската кујна, а сите оние кои што обожаваат месо, сакам да ја знаат информацијата дека во Кина ракулците од грашак ги комбинираат со протеини, односно со пилешко месо. За сите оние кои што вежбаат и сакаат да бидат и здрави и јака крвна слика да имаат, можат ракулците да се комбинираат и со месо, а имаме и специјалитет од ракулци со свинско месо, односно со сланина. Ова таму што е со свинско месо и со лукче гледам. Да, лукчето е за вкус. Гледате само, значи не го јадеме, туку само како декорација и како вкус во моментот. Гледате колку прекрасно изгледа. Да, и многу убаво мириса, така да имаме направено комбинација од овој специјалитет од ракулците во сите можни варијанти за секој да си го најде својот вкус. А за сите обожаватели на нудлсите, вегетаријански специјалитет од нудлси со домат и со ракулци. Тука видов дека нешто е вегетаријанско, бидејќи не видов да дзиркам мевце од некаде, но не знаев точно што има внатре. Да, ова е прилог за сите обожаватели на нудлсите. Значи, може да Како снимателот мој, бидејќи омилени му се нудлсите. Нудлсите на многу се омилени, да, меѓутоа прв пат може да ги пробаат во комбинација со ракулци, така да нека повелат гледачите да пробаат нешто што е здраво, интересно, вкусно, необично и го нема на нашиот пазар во ваква форма. Ова е исто специјалитет вегетаријански со кинеска зелка и со ракулци од грашак за оние што постат и сосот е од граф. Јас ќе ги поканам сите гледачи на Телма и на Бекстејдж во моментов да дојдат деновиве во кинескиот ресторан за да ги пробаат сите овие новитети. Единствено овде може да најдете нешто што го нема никаде, а и секогаш грижливо ги бирате сите овие артикли кои што ги увезувате од Кина и како што кажавте и по области, точно знаете каде се најквалитетните, најдобрите и ги знаете и придобивките за организмот, а сите тие работи нели ги дознаваат и нашите гледачи преку Бекстејдж. Може да изгуглате, но најдобро прво од Силвија да тргне работата, па понатаму да се видат за што се е добро ова што денес им го понудивме на оваа, еве уште еднаш ќе кажам, преубава колоризирана пролетна трпеза. Ви благодарам, Тања.